Подолго време констатираме дека на терен готово да ги нема чистачите од комунална хигиена и од тие причини направивме една контрола, еден инспекциски надзор, во кој што констатиравме дека вкупно тројца работат на територија на општина Карпош, од кои што едниот работи, а другите двајца седат. Истото ни се случи и наредниот ден. И кога ова го објавивме јавно, верувале или не, значи ова можеме да го сместиме во рубрика верувале или не, наместо комунална хигиена, раководството на комунална хигиена да си превземе мерки кон нивните вработени и да проверат дали работат и колку работат на територија на општина Карпош, тие вчера ни пратија четири нивни комунални инспектори со цел да ги оневозможуваат нашите вработени кои одржуваат хигиената. Внимавајте добро, ние им помагаме нив во одржувањето на хигиената, ѓубрето, хартијата што сме собирале, да не сме фрлале во нивните контејнери. Тоа бил нивни мираз. И можете сега да замислите. Значи, комунална хигиена на територија на општина Карпош има вкупно три вработени, од кои што еден работи, двајца седат, ама затоа имаат четири комунални инспектори кои што ни ги пратиле да не дисциплинираат, односно да ни ја затнат устата, наместо да се фатат за метлата. Од тие причини јас имам уште еден инспекциски надзор, кој што е направен со видеозапис и јавно ќе го објавам уште еднаш да се видат како работат на територија на општина Карпош. Не може од 24,5 илјади домаќинства кои што плаќаат на територија на општина Карпош и кај што е највисока наплатата од целиот град, да имаат вкупно три работници, од кои што двајцата постојано одмараат, ама затоа да ни праќаат четири инспектори. Мојата, односно нашата работа, никој не ја работи, ама во исто време немам намера да ја работам нивната работа. Секој зашто зема народни пари треба да си ја работи својата работа и наместо да се засрамат и да ја подобрат организацијата и контролата на работата, тие гледајте со какви срамни работи се служат. Ова јасно покажуваат како сакаат да практицираат власт овде во општина Карпош, меѓутоа морам да ги предупредам дека ќе наидат на сериозен отпор.